По повод пресконференцијата на Сејф Охадри, Демократските сили на ромите и јас као председател на партијата, сакаме да го истакнеме следно, дека нашата партија, Демократски сили на ромите, не е човек партија, тоа е партија идеологија, партија која е макотрпно градена, партија која е најсериозна ромска и најсилна ромска политичка партија во Шуторизари. Сите изминати 11 години, покажавме дека сме силно организирани, дека знаеме што правиме, партија со идеологија, партија која штити интересите на ромската заедница и во претходниот период, предводена од мене, како доктор по правни науки Шабан Салију, и со сите мои најблиски соработници кои во овај момент сте, остваривме доста успеси и на локално ниво, и на републичко ниво. На жалост, тие 5-6 ги поздравувам и им порачувам дека ние такви членови во нашата партија не сакам. Ние во нашата партија токму ги исклучивме и ги сфрливме поради нивните непринципиелни рушења на статутарно-програмските определби на нашата партија и сето она што во овај момент кажувам идеологија на ромската заедница. Нивните постапки са антиромски и се коса со основните принципи на хуманитарното право. Она што сакам да им искажам и дека во предходните денови, овие две недели, каде се обидуваат да се организираат, смешно со председателство и извршен одбор пред 3 години, а не со председателство она вистинското и правото. Тие 5-6 предавници на ромската заедница ги сфрливме сето со една цел, да оставиме чиста политичка партија, политичка партија со 42 огранока низ Република Македонија, со некаде повеќе од 30.000 членови кои гласале ова предходните години и повторно ќе гласаат. Нека не зборуваат за идеологија, бидејќи тие воопшто ја немаат. Начело денеска со нив стојат двајца луѓе кои немаат, кои имаат само основно образование, со таква структура на личности не може да се гради идеологија. Она што исто сакам да го истакнам, дека ние на уреден, вонреден 7. Конгрес ги исфрливме сето со една цел да ја прочистиме нашата партија од некултурното и непрофесионално, небулозно однесување на Сејфо Кадри и тие четворица петина луѓе кои беа околу него. Сите проблеми во нашата партија се случија токму поради Сејфо Кадри, кој има лични амбиции да биде кандидат за градоначалник. Меѓутоа, председателството на партијата и целокупното членство, кое повторно кажувам, околу 30.000 членови, не сака и не прифаќа таква личност да биде кандидат и сите ние да стоиме за таков кандидат на овие локални избори. Ние за локалните избори уште посилно ќе се организираме и посилно ќе настапиме. Значи, одговорно тврдам дека политичката партија Демократски сили на ромите не е од 100 души, не е од 200. Во Шуторизари може да располагаме со гласачко тело околу 3 до 4 илјади, бидејќи е варијабилно, меѓутоа во државата имаме 30.000 гласачи. Тие гласачи не се случајни и нема да потпаднат по неболозните и измислиците на Сејфо Кадри. Продолжуваме уште посилно и уште понатека. Значи, повторно нема да паѓаме на нивото на Сејфо Кадри, да одговараме на неговата небулоза. Само би сакал да истакнам дека ние, конгресот кој го одржавме во нашата политичка партија, го имаме озваничено, имаме решение од 21 август 2007 година, каде што конгресот, односно измените на статутот и другите промени, се со судски печат озваничени. Исто така, би сакал да покажам едно решение каде Сејфо Кадри е исклучен и од потписник на нашата жиросметка,
токму еве и неговото обраќање до Комерцијална банка Скопје, каде што бара да се блокира сметката, јасно се произнесува дека не е овластено лице кој може да раководи со нашата политичка партија. Нашата партија, председателството на нашата партија не број 6 члена, напротив броеше 43 члена, а сега председателството број околу 37 члена. Продолжуваме понатака. Мене ми е жал што на ваков начин се обидуваат да ги залажат членовите на нашата политичка партија и останатите граѓани во Република Македонија.